Бизнис потек или политички дил? Грчката опозиција го бара на увид купопродажниот договор за ЕДСО на вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев. Власта на Ципра се под притисок да го објави документот кој државната Public Power Corporation го склучи со ЕДСО на само два месеца пред подпишување на договорот од Преспа. Се бараат одговори како и зошто е направена сделката со ЕДСО, која според финансискиот извештај имала негативни резултати во работењето. Грчки Скај, која пишува целата приказна, објави и документи кои покажуваат дека ЕДСО работала со загуби и со минимален пазарен удел. Компанијата на заменик премиерот и близок пријател на Заев, Кочо Ангјушев, иако има огромни загуби за 2017 година, Public Power Corporation ја купува два месеци пред преспанскиот договор во износ од 4,8 милиони евра. Како што пишува Скај, секретарот за енергетика Јоргос Татакис изјавил дека преземањето е одобрено од страна на Генералното собрание на акционери. До администрацијата на Грчкото државно електростопанство било испратено и барање за транспарентност на кое се уште не е одговорено, бидејќи според текстот на Скај, парите легнале на лични сметки на Ангјушев, а не на групацијата од која била дел ЕДСО. Ангјушев ја склучи сделката со грците на 25 април по огромните критики во јавноста дека ја користел компанијата за добивање државни тендери, како што беше случајот со тендерот кој го доби па го раскина со државната МЕПСО. Тога што изјави дека компанијата ја продава за воиднина како вице-премиер да избегнувал судирни интереси во незиното работење. Мислам дека денеска сите ќе се срамат кои што од овој настан се обидува да прават политички проблем, сите ќе се срамат кои што импутира одредени действија врзани со актуелните политички состојби во Република Македонија, дека никогаш повеќе во Република Македонија не смее да се меша приватниот бизнис и политиката. Дека ова треба да биде заборавена историја, дека треба да го заборавиме времето кога приватните сделки ќе се мешаат со политика. Потагот кој според вице-премиерот беше направен да се избегне судирни интереси во Македонија предизвика токму таков сомнеж во Грција.